како моје задоволство, е врз основа на билтенот кој што беше ноќеска. Значи, имаме на секторот за внатрешни работи во Скопје регистрирано само два настани, кои што се одвива пред почетокот, би рекол, на забавата. Иако имаше голема организирана прослава на площадот, тоа помина без никаков скоро инцидент. Имаме неколку настани кои што се случиле во делот на сообраќајот, значи неколку сообраќајни незгоди низ државата. За среќа, на моје задоволство, немаме со жртви, туку има со незначителна материјална штета или со некој повреден, додека други настани во било кој од секторите за внатрешни работи во Република Северна Македонија, кои што би представувале посебен интерес, поголем безбедносен проблем или ризик, нема забележано, и затоа реков дека ова е една од годините во која што се покажува дека на вистина безбедноста е на едно високо ниво.